Неполни десетина минути на сцената на Македонската опера и балет ќе се случи премиера на оперската претстава Травиата од Џузепе Верди, која што е во режија на Верена Штојбер од Германија. 45-ти јубилејни изданија на Мајските оперски вечери, меѓутоа и 70 години од формирањето на Македонската опера и балет. За она што ќе можеме да погледнеме во текот на овој месец и во програмата на Мајските оперски вечери, веднаш до мене како соговорник го имам господинот Крсто Скубев, кој што е драматург во Македонската опера и балет. Господине Скубев, добро вечер за вас. Што е она што ќе можеме да погледнеме и слушнеме на овие јубилејни 45-ти изданија на Мајските оперски вечери? Добро вечер. Најпрвин поздрав до, пардон, до гледачите на ТВ Нова. Денеска Македонската опера и балет слави. Македонија може да се гордее. 73 години слободна македонска држава, од кои 70 години опера и 45 години оперски фестивал, Мајски оперски вечери, еден од ретките во Европа. Програмата е разновидна. Годинава имаме 14 настани, од кои четири оперски наслови, пет изведби, бидејќи премиерата на Травиата ќе се репризира задутре, три балетски спектакли, мюзиклот по повод нашиот Тоше Проевски „Тајно моја“ два пати ќе оди на Мајските вечери и имаме една така наречена опера Реквием со гости од Киев, Украина, и еден специфичен настан, тоа е детска оперета, наречена „Пролетна приказна“ од нашиот композитор Стојан Стојков, која е влезена во една манифестација која се вика Опера Европа. Гости на фестивалот ќе бидат плејада врвни диригенти и солисти. Ете, веќе на 13-ти во Севилскиот Берберин ќе гостува солистичка екипа од Нови Сад, од операта од Нови Сад, со диригент од Велика Британија. Утре на програмата гостува балетскиот ансамбл на театарот од Сплит во кореографија на нашиот Игор Киров, кој е моментално и директор на балетот на Сплитскиот театар. Ја спомнав опера Реквием од Опера Нова од Киев, Украина. Во „Мадам Батерфлај“ ќе гостува комплетна солистичка екипа и диригент од Тирана, додека спектаклот балетски „Лебедово езеро“ ќе го придружба на оркестарска придружба ќе биде оркестарот на Државната опера од Пловдив, Бугарија. И уште да кажам дека традиционално за крај, затворањето на Мајските оперски вечери со „Аида“, каде што солистичка екипа имаме од Анкара, од Турција, а диригент е нашиот Вања Николовски Ѓумар, кој долги години живее и работи во Америка и ете, после долго време се радуваме што тој ќе ги затвори годинашните Мајски вечери.